Кочанскиот каратист Мартин Стојменов ќе го пропушти Балканското првенство за кадети и јуниори до 21 година, што викендов ќе се одржи во Софија. Причина за отсуството од ова меѓународно натпреварување е што тој сѐ уште го санира изместувањето на рамото, што го заработи на неодамнешниот изборен турнир. Според препораката на лекарот на македонската карате репрезентација, Стојменов ќе мора да мирува и да ја спроведува терапијата уште извесно време, за да се отстранат можностите повредата да се повтори. Сепак, неговото место во репрезентацијата е обезбедено и во наредниот период сите сили ќе бидат насочени кон Европското првенство, што во февруари идната година ќе се одржи во Швајцарија. Целта е на ова поголемо меѓународно натпреварување Стојменов да освои медал. Инаку, на Балканското првенство во Бугарија ќе настапи неговиот клупски колега Димитар Јакимов. Стојменов вели дека му посакува добар жреб и концентрација за време на борбите, па верува дека со медал ќе се врати во Кочани.